15-тина пожари натаму ја пустошат Македонија. Најкритично е на планината Серта. Состојбата е непредвидлива и се у пожарите околу Росоман. А добра вест е што пожарот кај Радовиш е ставен под контрола. Од денеска дополнително се активира и армијата. А во овие вести во живо ја вклучуваме Елизабета Дамјановска-Спасеновска. Бети, ти со снимателот Сашо Тренчев сте над селото Пепелиште. Па кажи ми генерално каква е попладнево состојбата на Серта и уште колку војници тргнуваат на помош? Токму така, Бурча, се наоѓаме на целото пепелиште, односно сме длабоко навлизани на планината Серта, каде што се уште гори. Верувам дека и нашите гледачи ќе може да забележат пламен околу нас и остатоци од изгорена шума. Инаку по патот додека возевме навака, пресретнавме и голем број војници кои што тргнаа кон жарището, односно кон планината Серта, со цел да помогнат во справувањето со огнената стихија. Инаку денеска одлуката е овој пожар на овој дел од планината Серта на целото пепелиште да се гасне од земја, додека пак голем дел од воздухопловите кои што од воздух го гасат се упатени кон селото Калањево, каде што го гасат пожарот од воздух. Токму таму напладне, токму точно во 12 часот беше и председателката Гордана Силјановска Давкова, која што ги посети пожарникарите и припадниците на армијата кои што помагаат во гасење на пожарот. И при таа посета информираше дека е потпишан указ со кој што уште 200 војници се распределени во гасењето на пожарите, така што бројот се зголемува на 300 војници вкупно, а инаку зголемен е бројот исто така и на полицајци, односно на припадници на ЕБР-а, кој што од 30, сега овој број е дуплиран на 60, инаку стигна информација и од Министерството за внатрешни работи, во која што информира дека е формиран кризен штаб, со кој што е донесена одлука да се стават на располагање сите технички и материјални средства во гаснењето на пожарите. Предлагам да ги слушнеме изјавите на председателката Гордана Силјановска-Давкова и на директорот на Центарот за управување со кризи Стојанче Ангелов, кој што го снимивме предмалку и кој што нагласи дека за жал во гаснењето на пожарите денеска и во деновите кои што следуваат се разбира доколку има потреба, нема да учествува воздухопловот од Република Турција, затоа што тоа е вратен назад по дојавата дека и во Турција има разгорено пожари. Меѓутоа, деталите да ги слушнеме од изјавата. Овој пожар зад мене навистина ме загрижува, бидејќи планината Серта е во пламен. Значи, та не гори цела буквално, за да имат граѓаните представа. Горат има огнени точки, по неколку декари, по неколку, може би, хектари. Горат грмушки, нискоквалитетна шума, трња, трева, но сепак тоа е вегетација, голема штета за државата. Се фокусираме да действуваме од земја. Оному каде што има пристап со овие млади, храбри, цврсти луѓе, ќе се обидеме да придеме на огнот и со оние противпожарни лопати, со мешини кои што ги носат на грбот, да ги изгаснеме огнот оному каде што може. Може би, кога ќе престанат огновите и пожарите, веднаш да седнеме, да не чекаме да дојде следното лето, да го препрочитаме законот за управување со кризи, да ја преиспитаме организацијата внатре, да видиме каде се слабите точки, да видиме зошто секогаш е потребна армијата, може би да промовираме регионален некој пристап на гаснење пожари. Јас себе изразувам јавно благодарност до сите држави соседи. Инаку покрај топлото време, голем непријател на пожарникарите и на сите вклучени во гасењето на пожарите е и ветрот кој што само го разгорува огнот. Ова лично ни го кажа еден од оние кои што се вклучени во гасењето на пожарите, а тоа е вработен во Македонија пат, кој што кажа дека немаат доволно механизација, пожарот го гаснат рачно и со она малку механизација која што ја имаат, меѓутоа даваат се од себе
да овој пожар се настави под контрола што е можно побрзо. Ќе слушнеме и неговата кратка изјава, а виднаш потоа и изјавата на градоначалникот на општина Неготино. Имате ли судветна механизација и се што треба? Ништо, се е рачно. Имаме на други места. Тука немаме моментално кајна. Само со камиончиња и со работна рака. Се успева ли на тој начин рачно да се изгас? Па успеа ли колку може. Дали е опасно? Опасно. Ке го гаснете ли денеска? Од земја тешко. Значи мора озгоре, од воздух. А има од воздух? Денеска ништо нема, ни хеликоптер, ни авион, ни ништо. После дествувањето на воздухопловите во раните утрински часови и во вчерашниот ден во вечерните часови, дојде до мало намалување на дествувањето на самиот пожар и еден вид застанување на самиот пожар. Се надеваме дека таквата состојба ќе се одржи и во текот на денешниот, а и утрешниот ден, за да можеме да превземеме повеќе мерки, за да направиме едно застанување или обколување на самото село со механизација. Инаку во меѓувреме би споминала и дека е формиран регионален кризен штаб за пожарникарите во државава, кој што е со седиште во Кавадарци, а со кој што ќе координира кавадаричкиот градоначалник Митко Јанчев. Ова е одлука што синоќа била донесена на координативниот состанок за пожарите одржан во Неготино. Ова би било од тука се. Пред да се исклучам од овој линк, само би споминала дека е на вистина премногу топло и од нашиот впечаток е дека дури толку топло што не се дише, чадот се чувствува насекаде. Се надеваме дека и прогнозите на метеоролозите кои што најавуваат дожд во следните денови ќе се остварат и тоа дополнително ќе помогне да се справи со огнената стихија, да се справиме со огнената стихија. Во моментов се активни околу 13 пожари на територијата на цела држава, а една убава вест е тоа што стигна информација и дека е ставен под контрола пожарот во Радовиш. Елизавета Дамјановска-Спасеновска и снимателот Сашо Тренчев за пожарите во Македонија, конкретно за пожарот во околината на планината Серта. Ви благодарам.